Почитувани, Христијан Мицкоски лаже, многу лаже. Со лаги дојде на власт, со лаги и владее. Ветуваше дека ќе го врати името, дека ќе го поништи Преспанскиот договор, дека никогаш нема да изговори Северна. Излажа. Мицкоски ги измами граѓаните, додека интензивно водеше црна кампања против СДСМ и против сите нас, дека сме предавници. Не им кажа на граѓаните дека поништувањето на Преспанскиот договор ќе значи враќање на БРМ и ФИРОМ, губење на членството во НАТО, а со тоа и загрозување на безбедноста на граѓаните и на државата. Денеска на сите ми е јасно дека зборот на Мицкоски не вреди. Јавно Мицкоски изјави дека доколку се открие поврзаност помеѓу ВМРО и Агенцијата за обезбедување од дискотеката Пулс, ќе си даде оставка. Излажа. Велеше дека како советник на Никола Груевски работел про боно. Излажа. Рече дека трајно ќе се повлече од политиката ако се појават мигранти, односно економски работници, а на плоштадот до него беа на Нова година, а во Прилеп на автобуска станица ги виде цела Македонија. Ветуваше одговорност и правда. Денес го штити Тошковски. Криминалците се во врвот на власта, одговорност нема, правдата е погребана. За поставувањето на Душан Адамовиќ за почесен конзул во Србија, рече дека стои македонскиот амбасадор. Повторно излажа. Сѐ е лага до лага. Граѓаните веќе гледаат дека зборовите на Мицкоски не значат апсолутно ништо. 40% од медиумите се под контрола преку мрежата на Орбан и тоа се злоупотребува за манипулација со граѓаните. ВМРО лаже. Мицкоски многу, многу лаже. Граѓани, не дозволувајте повеќе да не лаже. Ви благодарам.